Уште 640 невработени лица ќе имаат шанса да се обучуваат за дефицитарни занимања и полесно да најдат работа. Имено, огласот ќе биде објавен во понеделник, а обуките ќе траат 4 месеци. Трошоците на обучувачите и на кандидатите кои ќе ги посетуваат ќе ги покрие државата. Владата на Република Македонија обезбеди буџет во износ од 35 милиони денари за реализација на овие обуки. Невработените лица кои што ќе учествуваат во овие обуки, во реални работни услови, во работните простории, во производствените капацитети кај работодавачите, има значително поголеми шанси да се стекнат со работно место. Кандидатите кои ќе се обучуваат месечно ќе добиваат по 6200 денари за храна и превоз, но ќе им биде платено и осигурување во случај на повреда. Од понеделник секој заинтересиран ќе може да се пријави на огласот, да дојде во агенцијата, да поднесе апликација за една од 32-те понудени вештини на пазарот на труд, ќе биде обвикнати на интервју, по интервјуто ќе случат договор со агенцијата за вработување и со провајдерот, со тоа што наредните 3 месеци по сочинување на договорот, тие ќе учат прво теорија и пракса и еден месец ќе имаат само пракса. Ова е уште една мерка од оперативниот план за намалување на невработеноста во државата.